Но јас не мислам на мојот син, јас мислам на идните генерации, на денешната младина, која што, како што гледаш, во тренд е да се прават журки и забави по такви објекти и така натаму и така, а никој не ги контролира, никој не ги испитува, никој не ги проверува. И нема да дозволам да бидам жртва на корумпираниот или неспособен систем. Не, јас ќе ја терам правдата до крај, затоа што сум 100% сигурен во себе и во она што го зборам. И во она што го кажувам. И не може системот од мене, ајде да не се изразам лошо, не можам да дозволам да ме изигрува, да не речам сега нешто потежок збор. Чувствуваш дека моментално пробува да те изигра? Апсолутно. Дали ти си слушнал до сега во државава една предистражна постапка да се води 11 месеци? Не. Предистражна постапка. 11 месеци. За струен удар. Па не знам бе, масовни гробници ќе откопаат, па постапка ќе заврши за 5-6 месеци, па и една година нека е.